38 годишната штипјанка Адриана С. е девојката која синок ја свиропо беше убиена во Скопската населба Ново Лисиче. Смртта на Адриана со два куршума во градите и дошла од раката на човек со кого повеќе од две години била во љубовна врска. 42 годишниот Горан С. жител на Скопското Арачиново. Откако сватил што сторил, третиот куршум убиецот го вперил во собствената глава, па животот си го одзел и сам. Инцидентот се случил пред зградата на пријателка на Адриана, каде таа дошла со намера да го прослават нејзиниот роден ден. Наместо тоа, завршила мртва на паркингот пред зградата. Истрелите не останале незабележени од соседите, кои случајот го пријавиле во полиција. На местото на убиството, освен двете мртви тела, полицијата пронашла и три чаури и пиштол марка ВЗОР-70, калибар 7 62, со кој е извршено убиството и самоубиството. Што е причината за убиството, за сега е непознато, но веројатно прашање е љубомора и неможност Горан да ја прифати одлуката на Адриана за прекин на врската. Имено, незини близки тврдат дека нештата на лошо помеѓу нив двајцата тргнале уште пред една година, но омрза која би до смрт меѓу нив сепак немало. Инаку Адриана и Горан освен љубовници били и колеги во ЈСП Скопје, каде таа работела во администрација, а тој бил возач на автобус. Љубовта меѓу нив почнала овде, откако по разводот Адриана се преселила во Скопје заедно со својата керка Денес некој од жителите на населбата Баби каде Адриана живееше пред да се исели во Скопје не сакаше да го коментира стреотниот настан од вчера. Со наведната глава сите и таа кон семениот дом на Адриана за да изразат сочувство на незините најблиски. Пораки со сочувство беа објавени на Facebook профилот на Адриана. Почивај во мир другарке, твојата мисла и твојот совет ќе ми не достига. Те сакав и ќе те сакам секогаш, лесна земја. Нека Господ ти го подари мирот и спокојот кој го бараше на овој свет, но не го најде. Нека ти е лесна земја, пријателке моја. Болката поради твојата загуба е преголема. Оние што ја познаваат тврдат дека Адриана била исклучително позитивна и хумана личност, а својата обшествена одговорност ја докажала многу пати како дел од на невладиниот Цивитас. За помолку од една недела, ово е второ свира по убиство на Штипјанец во Скопје. Животот на идентичен начин во петокот го заврши и бизнисменот Димитар Чојованов, што ја вознемери штипската јавност. Там не е убаво, жално е за сите, треба да се внимава. Не, не убавам, а зашо па баш Штипјани не настрадуват. Пожелно нема. Во меѓувреме, во пробиштипското село Шталковица, случаен минувач пронашол човечка коска и делови од облека, за кои се предпоставува дека му припаѓаат на лице кое е пријавено за исчезнато. Пронајдената коска е подигната од страна на крим техника и упатена на понатамошно вештачење за утврдување на потеклото, пошто ќе се направи и ДНК анализа.